Инвестициите во енергетиката да бидат домашни, бараат дел од македонските инженери, откако владата испрати три стратешки инвестиции на Амин кај пратениците. Инженерите кои беа против договорот Чебрен да се даде на странски инвеститор, сега бараат владата да го повлече предлогот грчки Митилинеос да гради гасна централа во Скопје со собствени 290 милиони евра. Инженерите денеска испрати апел пратениците да гласаат против проектите, оти сметаат дека владата прави премногу одстапки во корист на грчкиот инвеститор, за кој тврдат дека за 30 години колку што трае договорот, ќе има чист профит од најмалку 1,2 милиарди евра на грбот на граѓаните. Околу 15 минимум проценти, до некаде околу 35%, цената на струјата од Митилинеот ќе биде повисока од берзанската цена, така што Македонија континуирано ќе губи. Велам, во просек е сето ова, јасно, во некои денови ќе биде полошо, во некои денови ќе биде подобро, но во просек Македонија секој ден ќе губи на име цена на струја од 15 до 35%. Например, денеска берзанската цена е 110, берзанската цена е 69, и тоа во пикова енергија, или 61 во базна енергија, а цената од Митилинеос би била 110 евра за мегават час. Со најавените инвестиции, меѓу кои и она на грчки Митилинеос, граѓаните може да очекуваат стабилни сметки за струја и пониски сметки за топлинска енергија, тврди председателот на регулатор на Марко Бислимовски, демантирајќи ги обвинувањата на инженерите. Ваков концепт на инвестирање се применува секаде во Европа. По овој модел, приватниот инвеститор гради енергетски капацитети, а енергенсот се откупува по однапред утврдена цена што е пониска од онаа што има ЕСМ, вели Бислимовски, додавајќи дека со ова се очекува од увозно зависна земјава да прерасне во извозник на електрична енергија. Цената на топлинската енергија во градот Скопје ќе се намали за отприлика 50%, а може би и повеќе, бидејќи тоа е обврска на стратешкиот инвеститор, произведената топлинска енергија да ја продава по цена која што ќе биде 50% пониска од цената која што во овој момент ја имаат топланите во градот Скопје. Тоа ќе му обезбеди на ЕСМ дополнително овие количини, наместо да ги продава за доматинствата и на регулираниот пазар по цени кои што се далеку пониски, да продава електрична енергија на слободниот пазар и да остварува поголеми профати. Пратениците во среда треба да се изјаснат за трите договори за стратешки инвестиции. Освен гасната централа на Митилинеос, која треба да се гради во Скопска Газибаба, предвидено е во други 6 македонски општини да се изградат капацитети, од кои ќе се добива соларна енергија, енергија од мотори на газ, со можност за инсталирање батерии за балансирање на мрежата. Во Штип и Свети Николе е предвидено изградба на соларен парк. Вкупната инвестиција во овие стратешки проекти ќе изнесува 734 милиони евра.